Една од одредбите е дека најмалку 20% од градежната парцела мора да биде опфатена со јавно зеленило, кое што ќе биде животен простор на луѓето што ќе живеат во тие стамбени единици. Како градоначалник на Скопје, уште од првиот ден на сопствениот мандат, ќе започнеме со еден сериозен концепт, сериозни мерки кои што ќе придонесат за ослободување на Скопје од енормното загадување. Тоа нема да биде лесен процес, туку ќе биде процес во кој што резултатите ќе дојдат сукцесивно. Доколку станам градоначалник на град Скопје, дека ќе ги испроведам барањата на граѓанската иницијатива околу тоа чист воздух, чиста почва, чиста вода за пиење и така натаму. Јас како градоначалник ќе се залагам за висок степен на грижа за заштита на животната средина, за здрава почва, здрава вода за пиење, чиста техничка вода за наводнување и здрав воздух за дишење за секој граѓанин во град Скопје.